Ako ništo drugo, da go iskoristime svoje to ustavno, no i najbazično čovjekovo pravo, da go iskažeme svoje to mislenje, svoje to nezadovoljstvo, pa i svojata šokiranost što bevme dovedeni do ovaa situacija na ovoj način i najjavno da go napravime toa, a što je apsolutan presedan во 53-те години постојање на ова министерство. Впрочем, безбројни се нашите обиди да воспоставиме диалог со нашето раководство, но единствена реакција што ја добиваме е молчење. Дури и сите оние наши објави до јавноста за тешки нарушувања на дипломатската професионалност не го потресува нашето раководство. Но тоа не е случајно и на тоа ќе се навратам малку подоцна. Причината за овој наш протест, за жал, воопшто не е една, туку е прашање дали ако почнеме да ги набројуваме сите причини, ќе не фати зајди сонце или целосен мрак. Само како пример, една од промените, усвоени со Законот за измени и дополнување на Законот за надворешни работи, и тоа во очи на минатиот католички Божиќ, е таа за лимитот за станарините на економските промотори. Навидум банално, ама владата упатува писмо до МНР. Тоа е ова писмо. Во кое вели дека економските промотори не можат да се справат со висината на надоместокот за изнајмување на стан, согласно нивните реални потреби. И што е реакцијата на Министерството за надворешни работи? Министерството одговори позитивно на барањето на владата и предложи соодветни законски измени. Но не се погрижи за сите. И дипломати, и недипломати испратени на служба во странство. Наместо тоа, со новите законски одредби, тие економски промотори имаат неограничен лимит, односно лимит што нивната институција ќе им го определи. Значи, што станува со македонските професионални дипломати? Е, за нив јас имам една препорака, имено има одлични нови шатори стигнати во градски трговски центар, а има и половни до душе, но одлични приколки. Прекрасни се. Шегата настрана, ова значи дека Македонија има своја посебна политичка мрежа на представници во странство, врз кои дипломатијата нема никакви ингеренции, ни контрола, ни било што друго. Дозволете ми во оваа прилика да искажам едно собствено мислење. Имено, на почетокот од мандатите на актуелнава власт, беше забележливо дека се колебаат што да прават со ова стариве, а богами и комуњарски кадри. Сепак, во таа фаза имаше напори тие кадри да бидат искористени или барем да биде консумирано нивното знаење и вештини. Наредната фаза беше посурова, барање каков и да е начин да се ослободат од тие кадри. За таа цел беше употребена специјална методологија. Почнаа да се носат законски измени без, односно со малку претерување на дневна основа. Хаосот беше повеќе од нормален резултат. Но тоа најверојатно им откри, една нова перспектива. Хаосот и беззаконието овозможуваат дипломатско-конзуларната мрежа да се употребува и на такви начини што се граничат со злоупотреба и никој да не понесе ниту најмала одговорност. И тоа е третата и актуелна фаза, фаза на неказнивост. И повторно само еден пример. Малкумина обрнуваат внимание на извонредно важната ингеренција на Министерството за надворешни работи во постапката за издавање не дипломатски, туку граѓански пасоши за припадниците на нашата диаспора. И тука една мала математика. Според актуелната власт, на сите избори победува со 200.000 гласови разлика. Од друга страна, според истата таа власт, во диаспората има над 500.000, конзервативна проценка, или дори и околу 1 милион, не толку конзервативна проценка, носители на македонски пасош. Тоа се 500.000 или 1 милион потенцијални гласачи. Ако го споиме овој број со можноста за издавање граѓански пасоши, што мислите? Дали дипломатијата е релевантна или не за предстојните избори?
До денес требаше една група наши колеги да заминат на служба во дипломатско-конзуларните представништа. За некој од нив, веднаш велам дека се тоа добри дечки и одлични професионалци. За жал, тоа не можам да го кажам за сите нив. Што е тоа битно? Па предминатата 2014 година, поточно во март месец, овој синдикат му сврти внимание на раководството дека на така наречена испомош во амбасадите се испратени само кадри со македонски етнички предзнак или барем колеги што не припаѓаат на некоја од заедниците. На една страна останува фактот дека тоа беше еден вид дискриминација, но од друга, може би треба да се направи уште една мала математика. По некои груби проценки, диаспората е речиси пола-пола, во смисла на етнички македонци и македонци од друга етничка припадност. Дали се работи за игра на случајот, што на изборите во 2014 беа избрани тројца пратеници со македонски етнички предзнак? Во тој период имавме два вида сознанија. Едни од припадниците на диаспората, ако ја укажуваа дека се прават огромни манипулации во функција на изборите во амбасадите, каде има партиски кадри, и други, од наши колеги, професионалци, за проблемите со кои се соочуваат. Меѓу тие проблеми се пристигање на наши дипломати во земјата на нивниот прием, што не се пријавуваат во домашното Министерство за надворешни работи. Барање да се исправат покани за експерти со нејасна или непозната експертиза да добијат виза за таа земја, за да присуствуваат на непостојачки настан или настани. Барања прво љубезно, а потоа помалку љубезно, да им се овозможи пристап на тие дипломати и експерти до списоците на амбасадите, каде се евидентирани членовите на нашата диаспора, што ја контактирале односната амбасада. Барања да се стапи во контакт со определени членови на нашата диаспора и се разбира најстрашното – делење пасоши надвор од амбасадите. Дозволете ми да завршам со следново. Не случајно, упорно и упорно повторуваме. Професионализам. Тоа значи дека ни треба сериозен фокус на нашата дипломатија токму во време на избори. Само професионално, а тоа значи и неутрална дипломатија, може во најголема мера да ги попречи евентуалните злоупотреби на гласовите на диаспората. Наспроти тоа, партиска дипломатија е само фикција. Се работи за партиски алали во функција на злоупотреба или тешка манипулација на гласовите од диаспората. Во секој случај се оставаат огромни сомножи, поради кои не можеме и нема да можеме да кажеме дека се работи за демократски, фер и слободни избори.